Персоналната библиографија на Душко Цацков, која опфаќа голем дел од македонската историографија, беше премовирана денеска во Штипската библиотека. Човек кој што многу допринесел на овој град, човек кој што е благајна на културната меморија, како што вели рецензентот Венко Андоновски, човек на кој што Штип му должи многу, а и ние како библиотека. Во чест на 80 години од неговиот живот и неговото богато творештво, денес ја промовиравме оваа библиографија. Некогашен студент на професорот Цацков, сега е еден од уредниците на библиографијата. Големо задоволство ми е што можам и што учествувам во составувањето и во реализирањето на овој проект на издавањето на библиографијата на доктор Душко Цацков, бидејќи јас сум еден од неговите студенти, тој е професор, ми е бил и на мене исто така, и е еден од, за мене барем, еден од најеминентните професори и декан на Педагошкиот факултет. Така да за него ги имаме напишано, има издадено повеќе книги, повеќе стручни книги, бидејќи предметот литература за деца од него. Сепак, како што вели професорот Цацков, највредно богатство е она духовното. Најтрајното богатство не е само физичкото, туку и духовното. Турците тоа најдобро го знаат. Тоа богатство е најтрајно и засекогаш останува. Оваа библиографија доаѓа со низа други библиографии од оваа и минатата година, кои доаѓаат после 10 години од недостаток на објавување на ваква литература. После библиографијата на Душко Цацков, веќе во петок ќе биде објавена и втората за оваа година. Навистина сме горди затоа што се тоа се случува еден вид реактивирање на нашиот библиографски центар. Како што веќе имате информација, Советот на општината Штип и градоначалникот поддржаа издавање на две библиографии. Тоа се библиографијата, персоналната библиографија за професор доктор Душко Цацков и професор доктор Методи Чепреганов, чија промоција ќе се случи веќе в петок. Она што е во план на библиотеката месецов е да аплицира со проект до Министерството за култура за креирање на второ издание на овие библиографии, бидејќи првиот тираж е мал, а важноста на оваа литература е од особено значење за Штип и Македонија.